Почитувани, денеска се наоѓаме на локацијата за која на седница на Совет на општина Аеродром, мнозинството предводено од СДСМ донесе нов урбанистички план и наместо нови зелени површини одлучи да се градат нови стамбени блокови. Златко Марин предизборно ги лажеше граѓаните. Марин објави дека ќе гради нова инфраструктура и зелени површини, меѓутоа бројките кажуваат друго. Златко Марин лаже кога вели дека ќе гради нова инфраструктура. Во урбанистичкиот план со површина од околу 6 хектари, единствена нова инфраструктура која е предвидена е за потребите на новите висококатници кои се предвидуваат со урбанистичкиот план. Она што е позагрижувачко е површината на зеленило во рамките на планот. Имено, од вкупно 63.000 метри квадратни, колку што изнесува планскиот опфат, верувале или не, само 1354 метри квадратни се предвидени за зеленило, или во проценти само 2,15 проценти зеленило во рамки на ДУП-от. За каков интерес на граѓаните зборува Марин со само 2% зеленило во ДУП-от? Или можеби за Марин граѓаните се припадниците на картелот на власт, кои треба да градат над 90.000 метри квадратни нов стамбен и деловен простор? Наместо вистински нови зелени простори, содржини за спорт и рекреација, детски игралишта, Златко ги заборави ветувањата од предизбори и брзо се насочи кон уништување на зеленилото и изградба на нови згради. Марин ветуваше нови зелени површини, транспарентност и работење во интерес на граѓаните. Сега сѐ што прави е диаметрално спротивно од ветувањето за време на избори. Ви благодарам на вниманието.